Вардарци сабајле имаат тренинг, значи во попладневните часови теренот тука во хиподром е слободен, ама ние го искористивме моментот да разговараме со еден од фудбалерите. Го чекаме Бобан Николов да дојде и да си направиме малце повеќе муабет за фудбалот и нешто повеќе. Боби, може? Додека го чекам јас Боби, ќе пробам нешто фудбалско. Кој знае дали ќе ми оди. Здраво, шо преш? Добро, вие? Одморен си од сабајлешниот тренинг или не баш? Се одморив малку, да. Да? Да, да. Сега релаксиран, опуштен и ја пак тука те терам на терен. Не е проблем. Да свртиме по некоја партија. Ајде. Може? Може. Ај прво да си поправиме муабет. Значи, во Вардар ТВ не ти е прв пат да гостуваш, сме правеле муабет неколку пати и јас прво оно што ќе те прашам, од минатиот пат ми текнува дека ми кажа дека многу често играте PlayStation. Да. Така? Да. Се сеќаваш на муабетот? Да, се сеќавам. Е, така. И се сеќавам дека прво не сакаше да ми откриеш кој е најдобар, ама после ми кажа дека Дарко е најдобар. Да, да. Сѐ уште е Дарко најдобар? Или приматот за најдобар? Се подобривме и ние, цело време играме и го научивме и ние, да. Имаш 20 години, така? 22. 22. Да, охо, 2 години. Повозрасен, добро. 22 години имаш, релативно си млад. Па, добро, да. Значи, релативно млад. Од 16 години се одлучи да отидеш во школата на познатата романска легенда во Романија, Ѓорѓе Хаџи. Како се случи тоа? Па така, сакав да нови предизвици, да видам до каде сум со фудбалот. Отидов таму само за да пробам, али ме бендиса и сакав да останам таму. Заедно со мојата фамилија се одлучивме тоа да го направиме. Го направивме тоа и не се кајам. Ја таму поминав прекрасни 5 години. Од каде таму што, од таму дојдов во Вардар и не се кајам и за оваа одлука, бидејќи дојдов во најголемиот клуб во Македонија. Година и нешто си еве во Вардар. Имаш твои фанови што се вака ти се јавуваат, ти пишуваат, еј, супер, Боби, што дојде во Вардар. Има, ти си штипско дете, така? Да, да, да. Имаше. Имаше во минато или има уште? Тогаш кога дојдов, а, добро. Кога ми пишуваа поддршка, дека се, да, имав поддршка, но имам уште поддршка. Тоа ме радува, што имав. Ти даваат поттик, мотив за понатаму да работиш? Така. Ме поддржуваат цело време, но јас секој пат го кажувам тоа дека моите најблиски, моите другари и мојата фамилија, девојка за жал немам. За жал немам. Имаш време, млад си. Имам време, тие ми даваат најголемата поддршка и кога ми е лошо и добро, тие ми поддржуваат. Обично спортистите од Македонија сакаат да одат на страна да играат, а ти се врати од Романија во Македонија. Која беше причината? Интересно прашање. Па, немаше никаква причина. Јас, како ви кажам, мојот тренер, Коце Седловски, тогаш заедно со управата на клубот ме побара преку мојот менаџер и покажа условите. Значи, овие се услови што, како што сами гледате, имаме база, имаме услови како многу едни од најдобрите клубови во Европа. Да, имаш искуство надвор да играш, па можеш да споредиш. Па, мислам дека ова е нешто многу добро. Е, сега, член си и на младинската репрезентација. Имавте одличен натпревар против Франција пред неколку месеци. Следуваат уште натпревари. Какви се вашите очекувања сега во септември, останатите натпревари? Па, ќе дадете сѐ од себе? Игравме, како што кажавте и вие, игравме со Франција. Таму и завршивме нерешено, несреќно, ќе кажам, иако е Со големата Франција, да. 0-1 водевме, дадовме автогол, кој на секој му се случува тоа. Автоголови. На секој му се случува тоа, и со Динамо, да. 1-1. После тоа имавме едно од најбитните утакмици со Украина. Таму ги победивме 0-2. И сега имаме уште три утакмици. Играме со Шкотска на 2 септември во гости, после ни доаѓа на 6 септември Ирска и октомври ни доаѓа Шкотска. Уште овие три утакмици, мислам дека имаме големи шанси да напишеме историја во Македонија, искрено. На второто место сме. Првата се пласира, второто место оди бараж. Бараж. Се надеваме дека најмалку ќе стигнеме до баражот, ќе направиме успех како што до сега не е направил никој во Македонија. Ви посакувам многу успех и со Вардар и со младинската репрезентација. Благодарам. Сега ќе пробаме нешто да направиме, значи, не ти кажав претходно, ова ви е член на Вардар. Да. Треба дресче и за мачето, да. Значи, јас сакам, ако можеш, да ми одговориш на последното прашање за денес, а тоа е, значи, ќе ти го кажам прво прашањето, па ќе се обидеш. Освен што се занимаваш со фудбал и главна преокупација ти е фудбал, за што друго си заинтересиран? И сега кога ќе ми одговараш, сакам да жонглираш. Може? А? Се обидеш сега, колку можеш. Па, јас ќе ти жонглирам после, може? А? Може? Добро, ајде одговори ми и после ја ќе ти бројам. Па, како што кажавте, како што кажавте и вие, младичко си, спортист, знаеме во светски размери спортистите колку се, нели, посакувани, цело време се во таблоидите, на ТВ, се. Немам девојка. Па добро, де, има време. Еве, а имаш обожавателки, гарант? Имам. Е, па, тоа е супер. Заинтересиран сум исто така за играње PlayStation, како што кажавте вие, и тоа пинг-понг играв. Пинг-понг? Да, пинг-понг играме баш со моите колеги. Играм цело време пинг-понг. Играв во Австралија, сега кога бев на припреми и така, кога имам време, одам на пинг-понг. А музика нешто? Музика, да, играњето ми е една од подобрите точки, али... Имаш точка? Попов пее, ти играш? Да. Стварно? Да, да. Али сега не е прилика за тоа. Во диско, кога ќе победите, не во диско, не одиме во диско. Така, во сооблекувална, кога победиме, кога се радуваме. А, ние ова мора да го видиме. Јас сум тој што. Мора ова плес од Боби. Дај Боже, кога ќе освоиме шампионска титула, сигурно, пази, пази, пред камера збориш. Добро, не е проблем. Ајде, ќе влезете и ќе играме заедно. Супер, ова договорено. Утре имате тренинг, глеј колку лесно прашање те прашам. Утре имаме тренинг во 5:30 сат. А, добро, значи 17:30. Попладневен тренинг. Да. Добро е, супер, ми одговори. Друго нешто прашање? А, уште сакаш? Ајде. Што музика слушаш, пошто рече дека си по музиката? Хип-хоп. И како денсаш? Плюс, како ајде. Денсам? Да. Не можам да ти покажам. Не можам и да жонглирам. Да, да, ајде, следниот пат, како што се договоривме. Да. Готово, да престане? Боби, па да, не ти број више. Ехе, ајде, дај пет. Ехе. Дај пет. Еден, два, три, четири. Добре, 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 Боби. Готово. Браво.